Да, еве сме во рецептот на денот. Јас и мојата драга Маја Марковска или Маја Кукс, така ќе ја лоцирате по социјалните медиуми, веќе сме во кујната на нашето работно место, особено твоето, би рекла, така, затоа што да. Тука си ти како дома. Маја своја на своето. Така, како беше домашна атмосфера. Во кругот на семејството. Како си ми, Маја? Одлично, еве, летно. Летно? Топло. Што Сори, значи тоа? Не сме летно топло, него е падни стани со температури, ве? Па имаш, нели, 3 дена 70 степени, па имаш 3 дена минус и вака, како по тобоган си пуштен. Не знам на кој како му се одразува времево, а пошто јас сум така малце метеопатче и имам... Подеми падови. Ве, како по тобога да те пуштилеш. Да. И така, не е баш симпатично, ама ќе преживееме. Така е, баш буквално ќе преживееме. Се жалевме многу на јуни и топлите пеколни денови, сега јули малку не размрда вака, ама како што велиш и ти, може би си ти метеопат, може би сум и јас веќе со годините и многу од гледачите. Тоа е што е, ќе се лечиме со здрава исхрана, така? Па, здрава, како дето толку здрава, свежа, природна и летно време се знае, нема многу, да, и нема многу пржење. Да не уклучуваш многу шпорет, едно од струјава, пошто не ли е плафон. Башка сега и струјата многу вскапа. Ама и друго, затоа што имаме голем дел на намирници кои што се свежи по пазари. Ова е период кој што се користи за пазарење по пазари, не по маркети, не по месари, туку буквално по пазари одиш да си купиш свежи тиквици, модар патриджан. Се сега има се. Излегоја сега, нели, таман јули средина, почна и домашните бајте патриджани, не мора повеќе пластични патлиджани да јадиме, меѓу другото, и се храниме, како беше, лесно. Лесно. Зошто да. Имаме думати сега во оваа салата? Затоа што ти настрада од невремето? Едно настрада од невремето, а друго... Да не се смееме, мислам, вака на таа тема. Ангел, сигурно, били шо цабајле ги жали? Ги плачиме, затоа што начинот на кој што се смени времето во последниве две недели, поготово делот со врнежите, и то обилни врнежи плюс град. Да, тоа баш беше интензивно и вистински шок. Мене ми е многу жал за земјоделците кои што настрадаја во цела држава, затоа што е многу макотрпно. Ние имаме една бавча со 15 корени патлиджан, па душата те боли. Е, да. А можам да замислам луѓе кои што животот им зависи од тој приходите дома. Се надевам дека ќе се опре времево наскоро, ќе видиме. Мама, не сум баш нешто многу, немам верба во времево во последно време. Како и да е, неаме денеска патлиджани или домати, од и салатава е сабајлешки изум, односно како, така ми се сони. Кога се договаравме дека денес треба да готвам, единствена намирница која што има во глава ми беше цвекло. И ништо друго. Некако и цвекло мене ме асоцира барем на зимски денови, ама еве причина плюс да си го вметнаме и во текот на летниот период. Ние сме нација која што цвекло јади најчесто конзервирано. Свежо цвекло многу малку, освен рендано во салата. Ама инаку цвеклото е многу многу благороден зеленчук. Се во секакви комбинации се става, во секакви математики можеш да направиш прекрасна ладна супа од цвекло. Кој сака и сака супици, ама ладни супи, не топли за летно време. Има кај мене на блог една супа со цвекло. Некаква украинско таму литванска математика е. Добре. И многу е интересна за јадење, затоа што е свежа, има цвекло, има краставица, има кисело млеко, како тара турчија, ама плюс со цвекло, многу симпатична боја има. Супер. И се јади како целосен оброк со варено јајце плюс, за да имаш и протеин во одлична идеја. И ова киселото млекце, нели? И е многу многу убава. Ја цвеклото сакам да го користам што е можно почесто, не само во конзервирана форма како што си го јадиме, него и во свежа. Или печено цвекло, тоа ми е хит последниве две години. Тоа да. Ни го донес, ова е печено цвекло? Да, сношти го печев цвеклото, во, пошто сакам да е изладено, кој е топло цвеклото, да, е како болен да си, да треба да јадиш малко, нешто. Да. Така. Го печев со масло од лешник и со некакви зачински билки по дома, што има в мајтина душица. Сакаш да кажеш дека има и некаков шмек? Се надевам дека се има, како ше, има модерниот дел, инфузирано од маслото и од билките. Генерално го печеш во фолија. Тоа е малте непечење со обарување. И се печи додека не е омекнато, во зависност од колкаво е цвеклото. Помало цвекло, помалце време се печи.
Нормално најефтина струја после 10, нели? Така, во ноќните часови. Така, во ниједно време. Кој што прави? Домакинките да ќе бидат најактивни сега. Е, многу интересна е оваа комбинација. Нели, портокалова боја, многу, освен што многу добро вака изгледа. Изгледа. Кај сините сега се многу актуелни. И, па, уште недела две и, да, и тие ќе му помени времето. Да. И сега е време кој сака и кој планира да прави мармалад и джим од Кајси. Да, сега да си набави, да се искористи. Е, сега, ова што го гледате во моментот во кадар две чини, ама да, не залудно. И убаво, вака Маја, што ми велиш, ќе правим една вегетаријанска и една невегетаријанска салата. Заради тоа што Марко не јаде месо, меѓу пак другото ја може, ета таман. Саше, ова да не ти смета вака. Имаме и една круша за и ќе може овакво таман за двајцата по една салата, така, да имаме. Дополнителен момент е да, една круша, затоа што текстурата на цвеклото и текстурата на кајсијата е отприлика слична, односно меки се. И да не дојди све да е меко, кога ќе го касниш, да има нешто да крцка, да разбие монотонија. Да разбие, да, во текстурата. Круша, крушите може и да си ги одберите одвор ако имате круша, ако не со лесно со пазарење, затоа што крушите кај нас не знам по која математика држат цена висока, сериозничка. Ова може да се замени со зелено јаболко. Да. Не мора да Маја, е. Маја, салатава сериозно се вали ја измисли? Да. Добро. Ја немам пробано и јас во животов, ќе видиме на шелич. Ама ти секогаш велиш се инспирираш од луѓето, веројатно ние сме те инспирирале денеска за види, маква. Види, ќе одговараш со фустанов на салата, ама ти се бајаме замисли видели мене, па е, па мала работа, така. И после викаш, ова ќе подготвиме. Сериозно, колку, знам дека си уникатна во кујната во секој поглед, меѓутоа колку често вака знаеш да си измислиш рецепти, нели? Често велиме да се искористи си што имаме по дома од фрижидерот, ништо да не фрламе, затоа што се тоа нели намирници кои што им сме дале пари, им сме дале нели љубов, внимание ако сме ги одведувале лично, а од друга страна на толку гладни во светот ништо не треба да фрламе. Која е математиката да фрлаш храна? Мислам, не го разбирам концептот на првин трупање на залихи кои што знаеш дека да, ги нема да ги потрошиш. Разумно, рационално пазарење треба. Ако дома сте тројца, не треба да купиш 5 кила патлиџан, може да купиш кило за денес. Да се изеде, да се изеде, па после да купиш нови патлиџани или да обериш онолку колку што ти треба. Другата, остатокот на храна треба да се конзервира, односно да се презервира некако да се зачува. Се што имате од зеленчук дома може со најпростата, најосновната метода, две со едно, една доза оцет, две дози вода, сол и шекер, се може да се зачува за понатаму. Значи, така е. Тоа е најосновната математика. Го правите тоа често? Па се што имаме по дома, имаме еден рафт в гаража и само ги билдам. Компотче, патлиџани, пиперки, цвекло и си стои. Кој ќе конзервирано стои. Во рокот година, година и пол може да ги изедиш, ама и генерално и ги чуваш и си се тешиш сам себе дека кој си претерал во купување некогаш, си ги зачувал, па ќе ги искористиш. Да не ги подаруваш некогаш? Зависи од тоа кој како ќе ти дојди, ќе ти нарачен или ако му се бенди са нешто, па одиш в гаража и вадиш, еве ти повели, со здраве да се јади. За да имаме плюс додаток, да не е само нели како беше тревопасно, сувопасно, имаме козјо сирење. Добро. Измешано во салатава. Во делот, едниот дел кој што не е вегетаријанскиот дел, ќе ставам малку сланинка за шмек, а во другиот дел нема да има сланинка, за да може да проба и Марко. Рековме, пошто Марко е вегетаријанец. Така е. Малце испанеджив, реков да не е веган. Ќе требаше само цикло да му дајме, ама ќе си се договореше сам. Ќе се најдеше друг конзумер за салатата, да. Ете така. Маја, сериозно, како бавчата по дома, со оглед на тоа што изминативе денови или имавме невремења, освен патлиџаните, односно доматите? Доматите, се, како беше, се здрави, ве поздравија, тие што се здрави. Имавме неколку паднати корења, фактички, пошто беа турнати од ветар и од силната вода. А другото, после, нели, почнува голготата со разноразни буби, габи и така натаму, кои што се уват заради промена нагла на температура од 13 на 30.
Ама тоа е... А како се справувате со... Ите, затоа што, нели, ќе дојдат нови проблеми, вие се пак... Тоа е една мала мини бавчечка, како велиш, си ја работите од љубов. Меѓутоа, сериозно е тоа цела една филозофија на живење, една култура која што, нели, мора да се едуцираш, мора да знаеш што и како. Знаете како да се справувате или барате помош? Вежбаме. Од пријател. Вежбаме, читаме, се консултираме со поискусни бавчанџи, затоа што бавчечка е ова наша, не е некој голем овакво голем потек и многу корени да имаме. Пробуваме да видиме последниве години кое како раѓа. Годинава имаме обид да видиме броколи дали ни фати, че ни фати зем, да, дали, мислам, никнати се тие, имаме и стебла се, немаме уште врзано плод, ама со надеж дека ќе може до година, например, да имаме поголема број на корени од брокула. Компири посадивме исто годинава со моментот дали ќе ги биди или нема да ги биди. Компирите како се трнати? Има да ги биде, има да ги продаваш. Да, па за да ги продам, не, ама затоа другарка ми Тања, таа си е кај, сака да се седи кај компирите кај нас. Таман се е како шумичка кај компирите, а компирите се компири кои што не сме ги изеле дома, кои што провртеле и тие се насадени. Тие се насадени. Да. Немаме некој посебен расад за компир, него компирите што изеле. А дали правите расад или секоја година си купувате? Расад за домати купувам од една господја во Радишани која што има своја, мислам, старо семе на домати и ќе купувам од кајнезе. Проверено. Проверено ми е години. Шери доматите секоја година ја правиме истата грешка, отвораме две пакетчиња семе шери домати и после тоа имаме не знаеш кај да ги дорасадиш, затоа што секогаш е моментот леле да не секое зрно семе може нема да изрти, па ајде да ставиме поќе. Да, најчесто изртува се. И после тоа почнуваш. Една саксија, друга саксија, трета, петта, десетта, па тргаш канта од сирење празна, тури и вонезе. И сега имаме еден дел таков, само шери, еден куп. Интересни се. Ама ќе се јадат. Па ќе се јадат, сигурно. Тие се и лапни голтни во текот на летото, така што... Помини, замини, мене најсладко... Не се сомневам дека ќе бидат изедени. Ама мене најсладко ми е да поминиш, да си собереш, да си лапниш, затоа што не ги прскаме, не ги третираме со ништо. Да, има ли хубаво, нема. И шо преживе, преживе. Тоа е тоа. Значи, нема тука прскање против едно, против друго. Има, тој го препорачувам секогаш филм за било кој кој што сака да одгледува нешто. Се вика Biggest Little Farm и е малте некако документарна приказна направен за семејство кое што почнува да одгледува растенија и животни, односно креира еден цел екосистем, кој што е зависен еден од друг елемент. Нема ништо надворешно, нема никакви хемии, туку со тек на годините научиле од обиди и грешки што им фали. Па така, например, кога ги донесле кокошките, имало многу црви и измет од кокошките се појавува. Пајките ги носат за тука, па носат прасенја, значи се да си функционира едно за друго. И да има цел систем затворен, да може да функционира. Цел круг. Функционира, да. Да, да не е се такви еднородни култури, затоа што само ние, ја не знам со каков, тоа не е со каков памет, него нели како човек, секогаш мислиме дека сме над природата за многу работи. Ќе видиш има во штарник насаден само, не знам, јаболка или само круши или само која и да е култура и околу нема трева, нема ништо. Значи, кај си видел во природа дека има едно дрво и земја околу него и ништо друго? Мора тие да се комплементарни и секогаш нели се садат неколку видови заедно кои што си одговараат, како например, традиционално кај нас. Порано се не знам колку, немам ни видено многу, ма граф секогаш бил со пченка, затоа што столбот на пченката му е столб на гравот за да може да се врти. И тоа се комплементарни култури кои што една со друга се одговараат. Генерално тој дел на земјоделие некако се трудам да го поттикнам и кај луѓе кои што сакаат да се занимаваат и со мали количини, ама и тие со големи, треба да малце да знаеш, треба да му ја мислиме. Да. Маја, јас сум веќе многу гладна. Леле, чекај сега да ги до... Како беше? Ова да ги дозачиниме. Имаме малце подпечено бадемче за така, значи, за секој случај. Ова, значи, цикола има можности за уште некој да конзумира од салатата. Ке направиме и трета вака зад камери. Со оглед на тоа што и сиренце ни
ни остана. И на ме, види, аз ги правя в овие порции, за да, какво беше да се фини вака за, за изглед, а после че ги измешаме сите и... Што и ова ми е... и дресинг? Математиката домашна. Ова е масло за јадење со малку масло од тиква и со домашен јаболков оцет. Mm-hmm. И тоа сами си го произведувате, така ми кажат и воминатото. Јаболков оцет, да, годинава најверојатно ќе имаме и оцет од сливи, затоа што сливата, пак од разните временски непогоди, сливата све шо раѓа е така малце подсмачкано и паѓа. Ама тоа не значи дека нема начин да се користи. Точно, се става во едно буре и се остава и после тоа имаме оцет. Ете, така, само вака, за, знам дека Лјупчо ова ќе го сакаш. Тоа е нашиот реализатор. Чисто да видат гледачите како изгледаат овие салати, во кои што доминантно е цвеклото, меѓутоа и се останато што ставивме е навистина добра комбинација, е... убаво мириса вака дресингов сега. Салата оброк е во суштина, затоа да. Што има, има се, можеш да се најадиш, да. Не е само салата како нели салата, па треба да ше нешто да каснеш, него салата оброк треба да е симпатич. Ќе видиме, ќе пробаваме, па што ја не знам, на шо ќе личи. Да, тоа што ми кажа са бајлечки е рецептов, инспириран од нас. Ќе има и за тебе, Маја. Да не остеш само ние да, да уживаме во овој твој деликатес. Фала ти многу уште еднаш. Мора само да кажеме дека со оглед на тоа што ни се ближи крајот на сезоната, моравме да ја имаме Маја Марковска уште еднаш пред официјално нели да се збогуваме ова лето и да стартуваме новата сезона од септември и таму ќе имаме кујна, но во кои формати како ќе ни биде модифицирана, ќе бидеш благовремено известен. Така е. Така е Маја. Ќе не известите точно. Да. Фала ти многу само да прашам летово какви се плановите, беше на одмор, ќе одиш, ќе одмора или која чува нивата кога сте на одмор? Да? Па имаш уште живи здрави родители кои ќе идат кај нас не толку за нивата колку што и за животните. Аха. Што со пет животни нигде не можеш да одиш. Да, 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 сериозно. Да, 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 не можеш да одиш со пет животни нигде, ама секогаш ќе најдува некој. Се прават организации. Да, да, секогаш се организираш. Немаме уште план годинава за одмор. А и онака сме ние на 5 до 12. Ој мој мајте. Без... Исто како за рецептива мај. Па, така, така се вајле и викаш нешто да се прави на тоа. Тераме на одмор, да, тераме. Како и да е, убаво лето да имате, да биде све фино во кај, кај вас на нива. Благодариме. Да дегустираме од септември тоа што ќе има. И како и да е, да си останеш со оваа енергија која што ја носиш. Се гледаме. Ала. Со новите предизвици во новата сезона, Маја. Септември, октомври, така. Така.